Дел од помалите коалициони партнери на власт со остра критика за изјавите на Ковачевски и Ахмети за Алфа и Телма, а дел пак срамежливо порачаа дека треба да се почитува слободата на говор, но се оградуваат и не сакаат конкретно да ги коментираат скандалозните изјави на Ковачевски и Ахмети. Ваквите излагања се неприфатливи и се мешање во редувачката политика на медиумите, вели Павле Трајанов од Демократски сојуз. Мислам дека изјавите на Ахмети и на Ковачевски се неприфатливи и тоа е притисок на независноста на медиумите. Оправдани се реакциите од Сдруженијата на новинари и од самите новинари. Ваквите изјави не се во функција на демократскиот систем на државата и се мешање во уредувачката политика на медиумските куки. Тие се неприфатливи. Работата на политичарите е да одговараат на прашањата од новинарите, а не да ја судат нивната работа, смета Дом. Маја Морачанин, поблаго критикувајќи, порача дека треба да се почитуваат принципите на професионално и објективно новинарство. Независно, објективно и професионално новинарство е во суштината на демократијата. Апсолутно сметам дека ние сите како политичари треба да ги почитуваме овие принципи и не е во ред да се даваат изјави за одредени медиуми и за работењето на медиумите без разлика кој е нашиот став. Ние сме должни да одговараме на прашањата на новинарите затоа што тоа се прашање на граѓаните, а не да ја судиме нивната работа. Либерал-демократската партија и Алтернатива се оградија од коментирање на изјавите на Ковачевски и Ахмети. Тоа се нивни лични мислења, а ние треба да ја почитуваме слободата на медиумите без разлика колку тоа нас не се допаѓа или не. Како политичари треба да имаме повисок праг на толеранција и сите заедно имаме одговорност и медиумите и политичарите. Во однос на изјавите на Ахмети и Ковачевски, тоа се нивни лични ставови. Јас како либерал секогаш се борам за слобода. Медиумите се изворот на информациите. Ние имаме добри односи со сите медиуми и сме отворени кон сите и треба сите да имаме реципрочна интеракција едни кон други. Не би коментирал што другите политичари зборуваат кон вас. Алфа се обиде да стапи во контакти со првиот човек на ДП Аминдух Тачи, но не одговори на нашите повици и пораки.